На ваше барање, а со помош на моите пријатели Делимано, ви подготвивме вкусен, чоколаден и неодоллив колач, направен за Денот на влюбените. И тоа во Air Fryer. Да, да, добро слушнавте. Ваков мек и сочен колач го направив за половина од вообичаеното време со помош на Делимано Air Fryer-от. Се разбира, останатото време искористете го за уживање во вечера со вашиот партнер или фамилијата. Користев силиконски калап во вид на срце, но вие можете да користите и обичен силиконски калап за куглов. Јас и мојот сопруг совршено се надополнуваме, особено во кујна, па така и за овој рецепт кој ви го подготвивме заедно. Впрочем, кога готвиме заедно, секој рецепт е повкусен. Жолчките поделени од белките и во нив постепено додаваме шеќер, топла вода, јогурт, масло за јадење. Постепено додавајте го брашното, прашокот за пециво, прстов од сол и убаво изматете. Изматете ги убаво и белките и додадете ги постепено во преостанатата смеса. Целата смеса се дели на два дела, а во едната половина се додава какао. Намачкајте го силиконското калапче и префрлајте ја смесата. Немавме загревање на рерни и немавме чекање на долги печења. Едноставно колачот го ставивме и се испече за половина час. Сите детали за рецептот ви ги оставам во опис на видеото. И да, за малку ќе заборавев, во Делимано Air Fryer-от си подготвивме и вкусна вечера, лазања. Пишете ми во коментар доколку сакате рецепти за лазања.